И годинава општина Кочани ќе ги додели наградите за значајни остварувања и за животно дело. Јавниот повик за доставување на пријавите веќе е објавен, а промени во пропозициите нема во однос на изминатите години. Тоа значи дека и овој пат наградата за значајни остварувања за развојот на општината може да им се додели на поединци, група творци, екипи, установи, трговски друштва и здруженија на граѓани. Минатата година на редовна седница Советот на општина Кочани донесе одлука со која се укина паричниот дел во висина од пет просечни плати во државата за наградата за значајни остварувања. Таа сега е во форма на плакета, што претставува стилизирана изработка на оризова ракатка во изведба на бело злато врз темно-црвена кадифена основа. Исто така, општината и годинава ќе ја додели наградата за животно дело во вид на плакета. Таа се однесува на случаи во кои се постигнати исклучителни резултати и остварувања во областа на науката, уметноста, иноваторството, стопанството и другите дејности од јавен интерес. Предлозите за доделување на наградите се доставуваат до Одборот за доделување награди на општина Кочани. Јавниот повик за поднесување на пријавите трае до 25 август.